Доста беше 20 години режим на ДУИ, време е за промена. Коалицијата на Алијанса за Албанците и Алтернатива кампањата за локалните избори ја започна традиционално од Чаир, со проекти за развој на општините, борба против корупцијата и криминалот и воздигнување на квалитетот на животот. Кандидатите за градоначалници и за советници од албанскиот опозициски блок ќе се тркаат за победа на престојните избори. Победа во повеќе општини за партијата на села ќе биде можност за нови парламентарни избори. Секоја партија си има своја стратегија, ние сметавме дека символиката е битна за нас, бидејќи мислиме дека Чаир сега ќе помине во раците на Алијанса и Алтернатива. Овие избори не се само локални избори, ја мислам дека се многу повеќе од локални избори. Се очекува, ако се добијат повеќе општини од опозицијата, најверојатно ќе има и ново мнозинство или евентуално нови парламентарни избори, можеби напролет. Знаете, ова мнозинство функционира со 62, никако да се поправи. Ако се победи Скопје и повеќе општини, ви велам, од опозицијските партии, тоа веќе и се подразбира дека или ново мнозинство или нови парламентарни избори. Беким Сали, кандидат за градоначалник на Чаир од Алијанса и Алтернатива, кој е поддржан од ВМРО-ДПМНЕ, меѓу другото ќе се залага за безбедноста во Чаир, за која, како што вели, е доведена под знак прашање. Во својата програма нуди и финансиска помош за основање на мали бизниси кои ќе бидат мултиетнички.